Од нашата програма, платформа и проекти сакам да се задржам на нашето залагање за еден заменик премиер албанец со право на вето, односно да мора да има и негов подпис за да помине важна владина одлука, особено од сферата на меѓуетничките и политичките, но и економските односи. Овој принцип ќе функционира исто како што сега мора да ги има двата подписа и од заменик министерот и дополнителниот заменик министер. Доколку ја освоиме власта, на овој начин нема да може да се усвои буџетот без да има правична распределба, но и рамноправна распределба на пензиите, социјалната помош, кредитите и стипендиите.